Franc. Tak máme so taxi za Gračanicu. Ovo je kratčeto Gračanica. I u blizina je i manastiru. Значи дојдеме у градчето Грачаница да го посетиме манастирот Грачаница на 10 километри од Приштина. Тоа е у стари црква и манастир. Црквата е изградена у 14 век. И денеска е под заштита на УНЕСКО. Добро. Има Во, знаеш ли шо е? Снимаш ли? Шо? Манастирски мачор. Погледи на небо. Инаку оваа црква била изградена врз темели на црква од античко време. 6 век, така нешто. Голем манастир. И црквата голема, убава, и мало и штампарија.